САД праќа на вистина силна порака до нашите партнери, до вашите партнери во собранието, претениците како и до луѓето во Северна Македонија. Ние поддржуваме вашата одлука да се приклучите кон Европската Унија и ве повикуваме да ги преземете потребните чекори за да го овозможите ова проширување. Овие уставни измени, технички измени на уставот, се јасна можност за да Северна Македонија може да се приклучи кон ЕУ. Добив уверување дека Соединетите Американски држави ќе продолжат да ја поддржуваат Северна Македонија во сите наши аспирации, а особено кон пристапувањето во Европската Унија. Но нашата држава потекнува од поранешната Југословенска Федерација. Во тоа време имавме поголем стандард и од Словачка, и од Чешка, и од Романија, и од Полска, и од Бугарија, и од сите земји кои што станаа земји членки на Европската Унија. И јас ќе ги донем сам и ќе ги предводам сите потребни одлуки кои што ќе обезбедат граѓаните на Северна Македонија повторно да имаат поголем стандард